Учебната година започнува утре, ќе заврши на 17 јуни, а учениците за прв пат ќе добијат пролетен распуст, најави министерот за образование и наука Јетон Шакири. Утре започнува новата учебна година 2023-2024 година, ќе трае до 17 јуни, а основците и средношколците за прв пат ќе имат и пролетен распуст од 29 април до 5 мај. За учениците, Шекери најави и навремено пристигнување на новите учебници. Веднаш да кажам дека најголем дел од учебниците за основното образование, кои се одобрени во изминатата учебна година, како и дел од новите од трето одделение, изработени согласно новите наставни програми, се веќе испорачени до училиштата и апелирам до раководството на училиштата уште на првиот училишен ден да ги доделат до ученици. Што се однесува до наставничките плати? Шекери порача сигурно нивно покачување од стартот на новата учебна година. Нивниот личен приход во 2022 година и 2023 година го зголемивме за 18,4%. Ова политика ќе продолжи. Најавувам дека како резултат на дискусиите со репрезентативниот синдикат наскоро ќе имаме ново зголемување на платите и тоа што се допива со општиот колективен договор, но исто така и усогласување со минималната плата. Можам да кажам дека во период од една година сите етапни покачувања на платите на наставниците овозможуваат кумулативен пораст на нивниот личен приход над 35%. Министерот најави и нов електронски дневник, со кој ќе се решат потешкотиите со кои се среќаваа наставниците досега.